продолжува процесот на имунизација на вакциналните пунктови во државата. Во Штип, иако бројката на вакцинирани граѓани вчера беше над 600, просечните бројки се скоро на половина. Дневно се вакцинираат околу 300 граѓани. Процесот на вакцинација продолжува и понатаму. Денес работиме во две смени, а утре само прва смена. Редовно вакцинираме со Pfizer, Sinovac и AstraZeneca и имаме доволен број вакцини, информираше заменик координаторката за вакцинација Ана Бурава. Според информација од Министерството за здравство, до сега се аплицирани 1.358.067 дози вакцини, а ревакцинирани се 603.795 граѓани. Вчера вкупно се вакцинирале 16.737 граѓани, а бројот на оние кои вчера примиле прва доза е намален и на ниво на цела држава. Додека претходно се движеше од 3 до 4.000, вчера истиот бил само 1.950. До сега 54% од населението над 40 години и 30% од населението од 18 до 39 години имаат примено барем една доза вакцина. Во меѓувреме продолжува и кампањата на владата и Министерството за здравство. За моментите на среќа, вакцинирај се. Со истата оттаму постојано апелираат на што помасовна вакцинација. Вакцините се безбедни и ефикасни и се единствениот начин да се победи пандемијата. Само со комплетна вакцинација се спречува тешка форма на болеста и се намалува шансата од заболување, како и смртен исход од болеста, се вели во апелот од Министерството. На официјалната страна за ковид вакцинација стои дека до сега вкупно се вакцинирани 750.893 граѓани.